Стари и млади на терасата плескаме си само кафињата и цигарињата и кога дојдеме на пазарот, леле, шо е скап. Иди испоти се па да видиш како се работи. Намалени цени на дел производи на денешниот пазар во Штип. Граѓаните најмногу бараа модар домат. Иако намалување имаше речиси на секоја тезга, сепак пазарџиите велат дека цената е висока, бидејќи слаби се месечните примања. Не е лесно да се работи, уште повеќе не и да се купи, додаваат тие, со надеж дека во претстојниот период производите ќе бидат достапни за сечиј џеб. Па, ќе видиме, нешто ќе земеме. Пипер, крставички пипер, патлиџани, тоа друго нема. Планирам краставички, зелка, салатичка, такви работи, компирки, така, тие основните работи, знаеш. Да? Молим? Црешите не ги познавам. Не ги познавам црешите. Ќе ми излажат за црешите. Е, па те купиме си брадорчињата, купиме си јајца домашни, купиме си сирење, купиме, да, патлиџани. Скапо е, скапо е. Па добро, не е скапо, ние шо пари немаме, никој не ни е крив. Имаме едни комшии, сите четворица пушат. Станат сабајле. Седнат, божји ден, цигари и кафе. Продавачи од Штипско велат побарувачката овој петок е голема. Се бара од се, а особено велат се троши модриот домат и тиквата. Побарувачката, мислам, денеска е многу појака од митнашкиот пазар. До сега не сме застанале никош, значи има побарувачка јака. Што најмногу бараат? Па највеќе се тражат тиквата, модрите патлиџани, морково, магданово со спанаќи, у целина се се бара. Некаде како што беше цената, се е иста цената. Само некаде немаше модри, сега модрите ме излезеа, прв пат, модрите имамо од 20 до 50 парче. Останува ли морково со иста цена 100 денари? Да, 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 да. Уште една недела после ќе излезе, многу нагло ќе излезе и ќе се стабилизира. Инаку овој петок беше намалена цената на црешата, која се среќаваше дури за 130 денари за килограм. Се продаваше и домашен расад за во бавча, многу бардачиња за претстојната задушница, како и домашни и свежи јајца.